За проблемот со селските водоводи, недостигот со вода за пиење, разговараме со Крум Николовски, пензиониран комунален инспектор, кој долги години работеше во Обштина Делчево. Сите тие водоводи беа изградени во стандардите, не по стандарди, да речеме пластично се водоводите, најмалку 70 см водлабочина да не помрзнува, резерварите да имат можност за хлорирање, бидејќи тогаш немаше химикали, немаше штетни состојки во водата и беше чиста. Периодот после, да почнеме пократко од 90-те години наваму, може да се подели на зимски проблем и на летен проблем. Сега ќе би зборували само за селата од долниот терен, бидејќи горниот до некаде го има тоа решено, разлостите работивиште град се имат поврзано на градскиот водовод, проблем го има во Габровден, го има Стамер, Звегор, Вирче и град до некаде, која е комбинација со селски и градскиот водовод. Летниот период обично изводите некои издашността се намалува, но и некои присушуваат. Настанува проблем кај ги расправи околу користија на водата, бидејќи они што са подолу, мислам терено што е наслонет на подолу, тие ја користат водата повеќе и за наводнување, а тие од погорните делови од селото немаат вода. Зимниот период е пак со замрзнување, еве како што е сега многу студена зима, доаѓа до замрзнување и обично градината се јавуваат кога се појави проблемот, а не кога треба да се решава. Да, еве, сега актуелно е проблемот со водата во Чифлик. Таму е заматена вода има, замрзнати цевки сега, недоволна количина. Како може, исто и со Звегор, нели, таму им приватен е нивни селски водовод. Уште општината не го презела, мислам, комуналното. Како да се реши ово? Проблемот кај нас, нашите луѓе од нашата општина, веројатно и во другите, е тоа што нашиот човек нема осет за приватна заедничка собственост. Водоводот е приватен и во Звегор, и во Чифлик, и во Бигла, и во другите села, со кои не се стопанисува јавното комунално предпријатие Брегалница. Луѓето таму, еден ден, јас сум убеден дека ако не се нешто преземе, ќе се распадне водоводот, ќе немаат ни капка вода. Вода има, од местото викано Мамут, ми тоа 40-50 години не се врши поправка. Не се, водата се многу може лесно таму да се загади, бидејќи човековата околина е загадена премногу од пестициди, од амбалажа од пестициди и хербициди кои граѓаните ги фрлат, оставаат. Така да, општината, мислам, има вина, затоа што согласно законот за водите и закон за снабдување со вода за пиење и одведување на урбани отпадни води е должна да ги преземе, односно јавното комунално предпријатие кое стопанисува со водите во општината, бидејќи тоа е предпријатие на општината, да ги преземе водоводите, да управување и одржување. Кај нас луѓето, односно луѓето од општината, па ја доскоро бев таму, правеа некакви обиди, меѓутоа тоа се остануваше само како мртво, како да не речем на српски мртво слово на хартија, односно само запишено во записници. Не се преземат, се уште нема конкретни напори да се преземат. Јавното предпријатие вика, ќе прави загуба, бидејќи водоводот не е направен по стандарди, ќе има многу трошок. Општината треба да вложи средства да се поправи таму каде што е потребно да се поправи, а потоа со плаќање на водата ќе се самоодржува, системот ќе е самоодржлив. Колку би чинело тоа? Дали имаш представа колку би чинело таа инвестиција по селава, на пример, еве, за Чифлик, за да се во Чифлик би било тоа мала инвестиција. Тоа е мало место, изворот ако е издашен или да се соберат повеќе со дренажа, повеќе извори, би било мала инвестиција. Ако се таму десетина куќи, ја сега не можам да кажам ни еден износ кој, ама материјалите са ефтини за разлика од пред 20 години и пред 30. Материјалите за градба се прилично ефтини, достапни, квалитетни, каде што пластичните црева издржуваат притисок поголем од металните, над 10-15 бари притисок, така да за Звегор и тој може да ќе инвестицијата малку повеќе, меѓу тоа пак повеќе корисници има, повеќе вода ќе потрошат, ќе платат. Не мора цената да биде таа 26 денара како што е цената овде во градот Делчево, меѓутоа цената на водата кај нас
мислам дека ги покриват трошоците. Добро, еве, на кратко сега едно резиме да направиме. Како толкувате ова ситуација во општина Делчево во 21 век, ние да се расправаме и да се жалат луѓето дека немаат вода за пиење, општината да вика нема пари за инвестиции? Дете, тоа е смешно да се кажува и да се дискутира на таа тема. Во тој 21 век треба да дискутираме за жичара на Голак или за нешто друго, а за вода, снабдување со вода и за пат, тоа е само по себе разбирливо, тоа са основни човекови потреби. Кај нас се врши злоупотребување, мислам дека се вршило и се уште се врши, дека луѓе со години не платјаат вода, па застаруваат сметките за неплатени води, за неплатена вода и други комунални услуги, са доволни средства за да се поправи се што треба да се поправи, за да може да функционира. И среќа е што нема некои потешки епидемии околу заразна жолтица или нешто слично, црвени заболувања, бидејќи сите наши извори веќе не се тие што биле пред 50 години. Да.